бидејќи председателката на Сдруженијето на пензионери тврди дека не добила барања од членовите на Сдруженијето, кои беа во многу илјади голем број пред зградата, односно пред седиштето на сојуз на пензионерите, на Сдруженијето на пензионери, не добила наше барање. Може во контекст на излагањето на председателот на Сдруженије на пензионери, затоа што напоменува парти, нека ги тргнат раците од партиите. Ние сме членови на Сдруженијето на пензионери на Република Македонија. Председателката наша упорно тврди дека не добила барања од нас пензионерите. Тогаш ќе прашуваме како таа ќе работи, ќе формира комисија ако нема барања. Значи, со тоа таа не навредува и не омаловажува. Таа министерката излезе дека ќе видиме од 6 до 7%. Верувајте, не се нафаќаме и не првен минималната плата да ни ја одредува. Првен, линеарно зголемување на секој еден пензионер по 3.500 за пензијата од септември месец. Значи, нема од тоа да остапиме. Како не име жал и грев? Дали ја видоја 70-годишната Велешанка, која со штаки и суво лепче натопено со солзи втаса на митингот во Скопје, односно протестот, за да си го побара своето право. Земала 12.800 пари пензија. Шо, вели, јас ке направам? Дење, ноќе умирам, дење воскреснувам. Тоа се незините пораки. Ние мора, односно, Сдруженијето, владата, Министерството и фондот да се усогласат, да смогнат сили, да го удоволат ова барање на пензионерите. Воспротивно, ние сме во преговори со адвокати и еминентни универзитетски професори да разговараме и ние не сакаме тие да ни поднеса барање до уставен, ние ќе си го поднесиме барањето ако имаме право. А сметам дека имаме право, пошто сме и ние државјани на Република Македонија. Протестите ќе се одвиваат се до одоволувањето на 3.500 линеарно. Нека ја остават минималната плата, во втора точка им ја пишано. Првен, значи, е бараме линеарното зголемување од 3.500 денари подеднакво за сите пензионери, почнувајќи од септември месец, додадени на основицата од месецот. Со тоа ништо не добиле ниските пензии, значи ако зема 12.800 до 13.300, тоа се 500 денари разлика. Значи тоа не е никаков помош, не е никакво солидаризирање. Тие нека не ги залажуваат дека солидарна помош социјална односно ќе им дадат. Не им треба социјална помош. Тие требаше, ако сакаја така, кога ни дадо линеарно по 1000 денари на секој, да го ставеа во основицата на пензијата, па така немаше да биде олку ниска и немаше сега олку многу да му е тешко. А ако му треба помош, се нудиме иницијативниот одбор. Значи имаме и правници, имаме и економисти. Нека не употребат во комисијата што ќе ја формира, за безболно да се решат и да ги ублажиме состојбите на нашите пензионери. Сите пензионери што има пониска плата, апсолутно ги поддржувам. Цело време. И како Сдружение на пензионери, имаме многу пари одвоено за ниските пензионери. Било за болест, било за одење на бајни, било овие што зема испод 13.000, еднаш годишно му даваме пари и тоа ќе продолжиме. Ќе кратиме сакаде, тука да помогнеме. А што се однесува за пензите, во целост ги поддржуваме ниските пензии. Треба да се одреди најминимална пензија. Минимална пензија, како што имаме минимална плата. Ако скокни минималната плата, ќе треба да скокни минималната пензија. Другото, се треба да биде во согласност со законот. Ако луѓето мислат дека треба линеарно, ако дава законот, нека биде линеарно. Али да биде во согласност со законот. Оти, ако не е законито, некој ќе се пожала и ќе го изгуби тоа што сме го добили. Кој е крив тогаш после? Па ќе бараме кривци. И на кој пензите, јас секој ден се среќам со пензионери со многу ниски примања. Секој ден сум пошол и во социјални грижи да побарам пари, да му помогна една кратна помош и понатака ќе се грижиме.
А инаку, овие протести се направени самоволно, некој ги направил, не е во согласно со нас, никој нас не прашал. А навистина ми е тешко кога ќе слушам председателот арогантно ги одбил. 6-7 пати да тие, по тројца, по двајца. Е вака, зошто да ми вика ова некој? На обезбедувањето не само малце. Не. А имам разговарано со нив, исто тоа го разговараме. Е сега како ќе се продолжи така? Можам да кажам сојузот на пензионери на Македонија, а уште од утре или денеска, не знам, ќе се побара сите барење што мислиме да се оствара. Имаме некни контакт, два тројца председатели бевне, од Охрид, од Прилеп и од Штип. Разговараме, ќе се направи една група, ќе одреди владата, рекла. Па ќе видиме, ќе се разговара и за кратко време што може да се одговори. Што ќе борате, еве како сдружение? Најниските пензии, минималната да се утврди. Понатака, да видиме, од Мадонив тие шида, минималната која е 17, да речем, е што со тие 18, тоа треба групата убо да го обработи, да направи пресметки, колку може, што може. Не може да се дај ништо ако немаш. И затоа тоа мора да се направи, тоа ќе работи. Мислам дека таа работна група ќе биде не јас, ја не сум стручен за тоа. Ке појда стручни лица да го изработа, да видат што може и се што може да се помогне пензионерите. Јас сум за тоа овде, за пензионерите. Мене прв пат ми се случило ува да ми викаја. А тоа ми беше најавено дека ќе ти вика ува. Нека се тргна партиите сите од пензионерите. Ние се ги даваме партија. Нека се тргна партиите отворено, за сите партии го дам јас. Нека се биде во партии, ама надвор од Зрженијево. Што ја кажам друго? Тоа е. Не убедува дека со ваша бараме 18 минимална на пензионери, со тие 20 што ги зема минималните плати, дека ќе се изедначиле. Ами сега во иднина, по нова година, еве до нова година не сака да дава 8-13 хиляди, најминималната да била, по нова година нив ќе треба да му подкрени 3 хиляди денари и одма тие од нас ни бега до, од 23 до 18, 5 хиляди разлика станува. Јас имам 23 стаж, кој ми ја пресметуваја пензијата, се сметало од 15 до 25 една ставка. Со 13 години останав неплатен стаж и последните години работев на по, не на пола работно време, туку со платени придонеси на пола и то дојде да, до израз да земам 12.300 денари. Сега дали се живее со 12.300? Не се живее, затоа излегувам и кажувам. И што се случи сега? Со функционери ве, кои си тренаја по кратка постапка 80%, и нивните, секако членови, сопрузи, сопрузи, било како, не се испод 40.000 денари, значи му останува више пари. Тие пари сигурно ги ставаат во странските банки, таму му се челат та секако да студира, наместо развој кај нас да се прави стопанство во наше, нашите банки да ги користат за репродукција, за отворање стопанство да напредува, ние светските држави, светските банки ги финансираме.